Гази Баба се грижи, односно месец на хуманост е една одлична иницијатива која што има за цел да ја потикне хуманоста кај сите граѓани во општината и секако да ја потикне еколошката свест за собирање на различни видови на отпад. Драго ни е дека ќе бидеме дел од оваа иницијатива која што се надеваме ќе продолжи во иднина. Конкретно за нашиот дел, значи нашата компанија се бави со еколошко собирање на отпадни масла и на сите главни пунктови во општината секој граѓанин ќе има можност да подигне 3 литарски сад за собирање на отпадно масло и да стане дел од екохуманитарниот проект Рециклирај и донирај. Целта на проектот е значи да се собира отпадно масло од домакинствата, кога ќе се наполни садот, потоа ние како компанија го собираме отпадот и доделуваме половина литар на сончогледово масло, кое што секој граѓанин ќе може да го донира преку Сдруженијето Љубезност до социјално загрозени семејства. Сдруженијето Љубезност, како и секоја година, и оваа година во месец октомври организира сезонски соберни пунктови. Оваа година се погодува да се организира и хуманитарниот проект од Општина Гази Баба, месец на хуманост. Така да еден ден од седмицата сме заедно со Општина Гази Баба на повеќе локации на нејзина територија, каде што собираме донации во храна, хигиена и останато, се со цел да ги покриеме потребите на бездомниците, на социјално загрозените во зимскиот период. Во останатите денови, односно во четвртоците, сме на други локации во градот, каде што истото тоа го реализираме. Уште на почетокот на акцијата Гази Баба се грижи, месец на хуманоста, Сдруженијата на граѓаните Суденец и Љубезност се вклучија со своите прехрамени активности и храна, а посебно Суденец се вклучи во делот на селектирањето на отпадните масла, кои што донираме специјални кутии кои што ќе треба да го собрат комплетното домашно масло за употреба, бидејќи представува опасен загадувач на животната средина, а за тоа да добиваат гратис масло за јадење во нивните фамилии. Ги охрабруваме и останатите обществени организации, Сдруженија на граѓани и граѓаните на Општина Гази Баба да ни се придушат во акцијата која што ни следи се до 2 ноември, се со цел да им помогнеме на сите раливи категории на нашите граѓани кои се справуваат со коронавирусот.